Православните христијани утре го одбележуваат еден од најголемите своји празници – Рождество на Пресвета Богородица. Се наоѓаме во на вечерието на празникот на Рождество на Пресвета Богородица, којете во кај нас во градот Штип, поготово во Ново село, има голем култ и ги повикуваме сите наши верници, браќа и сестри, да дојдат во 17 часот на вечерна богослужба, заедно да се зарадуваме и да го прославиме раѓањето на Мајката Божија.